Резултатите од последната анкета на Меѓународниот републикански институт ИРИ јасно покажуваат дека поддршката од граѓаните за ВМРО-ДПМНЕ е многу силна за претстојните локални избори, сметаат аналитичарите. Политичкиот аналитичар и координатор на Центарот на истражување на јавното мислење ИПИС Владимир Божиновски во Аргументи на телевизија Нова изјави дека предноста на партијата на Груевски пред останатите политички партии за локалните и предвремени парламентарни избори не се изненадувања, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ е сѐ уште најголемата политичка сила во Македонија. Локалните избори, ако ВМРО-ДПМНЕ се подготви и ги победи, а со оглед на актуелните, еве, видовме дека излезе на Брима Галуп сега едно истражување, односно на ИРИ, се извинувам, ја исто објавив пред месец и пол, очигледно е дека поддршката на ВМРО-ДПМНЕ е многу силна. Значи, се очекува, доколку нешто не се случи во следниве неколку месеци, ќе видиме, и нивна победа на локалните избори. Победи на локалните избори, после со легитимитет, полн легитимитет, барем нови предвремени избори. Според последната анкета на ИРИ, мнозинството граѓани на Македонија ќе гласаат на претстојните локални избори. ВМРО-ДПМНЕ би добила најголема поддршка од граѓаните, а по неа СДСМ, ДУИ и БЕСА. Од испитаниците, 28% би гласале за ВМРО-ДПМНЕ, 16% за СДСМ, ДУИ би го поддржале 8%, БЕСА 7, Алијансата за Албанците и ДПА по 2%, додека ГРОМ и Либерално-демократската партија по 1%. Јавноста поделена околу одржувањето на предвремени парламентарни избори. 44% од испитаниците сметаат дека треба да има предвремени парламентарни избори, 41% дека не треба, а 15% не знаат. Но доколку има, за ВМРО-ДПМНЕ би гласале 27% од испитаниците, 17% за СДСМ, по 7% за ДУИ и за БЕСА, додека по 2% за Алијансата на Албанците и за ДПА. Според ИРИ, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски останува прв на листата на политичари кој ужива најголема доверба кај граѓаните. 21% од граѓаните ја дале својата поддршка за Груевски, наспроти 9% кои го поддржале лидерот на СДСМ Зоран Заев.